I'm very honored today to be here and to have a chance to talk with the potential customers and partners from Macedonia. Масуки, ја претставувам Техра компанијата, задоволен сум што можам да бидам денес овде и што имаме можност да се претставиме пред македонските компании. Имаме две главни цели. Едната е, се разбира, да влеземе на овој пазар. ТХК како компанија е стара 44 години од основањето, иако во последно време нашите активности не се толку развиени. So it will be very grateful if today will be the first kickoff of the market in Macedonia. Туку денеска претставува почеток на нашата соработка со македонските компании и со сите наши идни активности во оваа земја, а евентуално и во регионот. And the second purpose and objective is our networking. Actually, as mentioned, we don't have a direct contact with the customers. Втората наша цел е воспоставувањето и изградбата на мрежа. Како што реков, овде немаме ниту контакти, ниту партнери, така што би било многу добро ова да претставува почеток на запознавање на луѓето овде и градење на нашите идни односи. So very important thing is not just came today and make a presentation and that's it, but rather future continuous relationship with the Самата презентација денес не е толку голема важност, колку што е важно тоа да воспоставиме денес контакти и да почнеме да ги градиме односите со потенцијалните партнери во иднина. Product here is a linear motion guide. It's Главно произведуваме лежишта, меѓутоа ова што денес ќе го представиме е еден наведувач за линеарно движење кој што има многу примени и во медицината, главно и во сеизмичките предвидувања и заштита од земјотреси. Our target sectors, definitely, I heard that in Macedonia is also like in Japan, Исто како во Јапонија, и овде нашата целна група, целниот сектор ќе бидат друштва што се бават со сеизмички дејности и сѐ што е поврзано со земјотресите. Знаеме дека 63-тата овде имаше голем земјотрес и дека во Јапонија тоа се чести појави. Задоволство ми е денеска да ја претставам јапонската компанија која изрази огромна желба за соработка со македонски компании. Како Стопанска комора на Македонија, наша цел е да работиме во интерес на самите компании, а пред сѐ во изнаоѓање на нови партнерства, соработка со нови компании и отварање на нови пазари. Денеска компанијата ТХК од Јапонија, која има свои претставништва и во Европа, пред сѐ во Франција и Ирска, како и главното седиште е во Германија со огромен изложбен салон. Денеска има можност да се претстави и во Македонија. И тоа е огромна можност за македонските компании да воспостават одредена соработка. Компанијата произведува високи технологии, кои се пред сѐ применливи како во производството, така и во некои сектори во јавниот сектор. Денешното присуство на јапонската компанија во Македонија треба да допринеси во вкупната трговска размена помеѓу Македонија и Јапонија, која за периодот јануари-јули 2015 година достигна вредност од 33,1 милион американски долари. Притоа остварен е извоз во вредност од 881.000 американски долари или зголемување за 15% во однос на јануари-јули минатата година, додека увозното салдо изнесува 32,2 милиони американски долари и претставува пад од 7,9% споредено со јануари-јули минатата 2014 година. Значи, сега ќе се обидам да ви го претставам ТХК хуманоидниот робот кој е наречен Р7. In this robot, THK's core technologies, linear motion technology, are integrated. Во овој робот нашата компанија има вградено технологии на линеарно движење. So our intention to develop this humanoid robot is to support a human's life in the near future. Целта на нашиот развој на овој хуманоиден робот е да го поддржиме човечкиот живот во иднина. Now, this robot is demonstrating to search your faces and monitoring your faces after the catching your faces. Робот може да ги прави речиси сите работи што ги прави и еден човек. Може да ви стави топла вода во шојата, може да извади храна од фрижидерот и сакам да кажам дека ова е женски робот.